Амбасадорите од неколку земји на Германија, Кристине Алтхаузер на Велика Британија, Чарлс Гарет на Шведска, Мат Стафансон на Холандија, Ваутер Пломп, како и на Шведска, Арни Бьорнстад, денеска на средба со лидерот на СДСМ Зоран Заев и подпредседателката Радмила Шекеринска во седиштето на партијата. Како што се наведува во соопштението, била изразена загриженост за кочењето на демократските процеси и се бара Иванов веднаш да го даде мандатот. Граѓаните не смеат да трпат последици само затоа што Никола Груевски ја изгуби власта и се плаши од соочување со одговорност за несовесното владење, се вели во соопштението. Заев и во интервју за денешен Irish Times вели дека СДСМ со другите партии од етничко-албанско малцинство може да формираат влада без Иванов да му го додели мандатот, но предупредува дека во актуелнава атмосфера мора да има внимателност, бидејќи, како што вели, било какви погрешни чекори би можеле да разгорат оган во државава. Од СДСМ и денеска повторно јавно го повикаа Иванов да ја смени одлуката. Нема одговор до кога ќе чекаат, но, како што вели генералниот секретар Оливер Спасовски, ќе направат се да има мирен трансфер на власта. Ѓорѓи Иванов веднаш да го даде мандатот за состав на новата реформска влада на парламентарното мнозинство од 67 пратеници, предводено од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Иванов не може да го спаси Груевски преку кршење на уставот. Груевски не може да се спаси од одговорност преку провоцирање, насилство и создавање поделби помеѓу граѓаните. Затоа повикуваме постојано кај граѓаните да делува разумот, да бидеме дел од луѓето кои што ја имаат сериозната одговорност за мир и стабилност во Република Македонија. И таа состојба на делување е најголемата порака до оние кои што во овој момент креираат одредени кризи. Од ВМРО-ДПМН е велат дека СДСМ со прифаќањето на платформата на албанците прави штета на граѓаните и повторно повикуваат на распишување нови парламентарни избори заедно со локалните. Предвремените парламентарни избори, кои би се одржале заедно со локалните, се најдоброто решение за излез од актуелната состојба. Државата нема да има преголеми дополнителни трошоци, а граѓаните ќе добијат можност да се изјаснат околу тиранската платформа која беше ставена на маса после декемвриските избори. И покреповиците не само од СДСМ, туку и од бројни представници на меѓународната заедница, од кабинетот на Иванов и натаму без одговор, дали шефот на државата ќе ја смени одлуката и ќе му го додели мандатот на Заев.